Политичка игра за привлекување гласачи од која може да страдаат меѓусоседските односи и европската иднина. Така грчкиот новинар, аналитичар и познавач на балканските состојби, Спирос Сидерис, ги толкува новите случувања околу Преспанскиот договор. If, for example, New Democracy don't likes agreement, Prespa's agreement, also in VMRO, if they start for a new agreement, tell me, who would accept a new name? From the other side, VMRO wants just Republic of Macedonia. New Democracy, they don't want to put the name Macedonia in the name of the country. Can they find any solution of that? Of course not. No. So it's just a game, a political game and nothing else. It's a petty political, actually. Во разговор за Гласот на Америка, Сидерис ги објаснува сегашните состојби во Грција и темите за кои најмногу се интересира тамошната јавност. Greece is the second country in the EU with the lowest per capita income, and the issue of survival is the main problem. It's not the problem, the Prespa agreement and what's going on around. За Преспанскиот договор, кој беше потпишан пред 6 години, сѐ помалку се зборувало во грчката јавност. Во таа насока се однесувала и тамошната владеачка Нова демократија, која воедно избегна во грчкиот парламент да ги стави на гласање и меморандумите од договорот. Kyriakos Mitsotakis tried since 2019 to hide the agreement and forget about it to avoid problems with the far-right elements of his party. As a result, the agreement was not mentioned and people forgot the promise of New Democracy to abolish the agreement. Избегнувањето на терминот Северна при заклетвата на претседателката Гордана Силјановска-Давкова им дало повод на националистичките политички струи во Грција повторно да се разбудат. This has brought the citizens who woke up one morning to the new president of the neighboring country calling North Macedonia plain Macedonia. They awakened nationalist votes more at the political level and much less among the citizens who accept the signing of the agreement. Дополнителна причина за вжештување на прашањето околу договорот од Преспа во Грција се и тамошните престојни избори за Европскиот парламент, што треба да се одржат на 9 јуни. Според објаснувањето на Сидерис, тие избори би покажале каква е настроеноста на грчките граѓани кон Нова демократија, која е гласен противник на Преспанскиот договор. Both Kyriakos Mitsotakis and Stefanos Kasselakis have stated that the result of the election will be a vote of confidence or disapproval for the government. This gives the characteristics of a national elections, and the debate on the Prespa agreement is fertile ground for this. In addition, New Democracy, who sees itself losing votes to the right, is ramping up its nationalist rhetoric to reach them again by increasing its nationalist rhetoric and issuing threats to North Macedonia. It can attract nationalist votes. Заканите за вето од грчка страна засега се само зборови, смета Сидерис, но не ја исклучува можноста за тоа и навистина да се случи. Of course, a veto is one on the table. Of course, more rhetorically than in practice. It is a weapon that Greek policy has to bring the North Macedonia side to its sense to continue the implementation of the agreement. A veto from the Greek side could potentially cause problems in North Macedonia European course, with the biggest problem for Skopje being the cut-off of EU funding. Додава дека грчките власти ќе следат како ќе помине заклетвата на новата македонска влада. Смета дека се можни повторно реакции, доколку биде изоставена придавката Северна. That is not the big problem, the big issue. The big issue is all the other matters like the name in the passports of the country, in the IDs, and I'm not sure that Mickoski or who will be a prime minister of North Macedonia to want to take this kind of action. Нашиот соговорник смета дека партијата што ќе ја води новата македонска влада ќе ја следи праксата на тамошната владеачка партија Нова демократија. I believe that the VMRO will follow the practice of the New Democracy in 2019, implement the agreement. It's an international agreement that cannot be denounced. Also, Articles 3 and 4, which define the name of the country by which name it joined NATO, is recognized in the UN and negotiated within the EU, cannot be changed. I believe that they don't want to cut the ties with the European Union. Новата македонска влада се очекува да биде формирана кон средината на јуни. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ, Христијан Мицкоски, неодамна изјави дека негово човеково право е како ќе ја нарекува сопствената држава. Сепак, додаде и дека комуникацијата во македонските институции останува согласно уставот. Во меѓувреме, реакциите и заканите од грчките официјални лица за можен притисок кон државата не престануваат. За Гласот на Америка, Тоше Огњанов.